На стручен начин ќе се решаваат недостатоците кои се јавуваат при изучувањето на програмата во предметите математика и македонски јазик. Училиштата, кои вообичаено немаат шанси да соработуваат, сега имаат прилика да си покажат како може заеднички да се работи и да се најде, да се дојде до посакуваните резултати. Ова е дел од проектот на УСАИД со читање до лидерство, кој го спроведува фондацијата Чекор по Чекор. Училиштата се здружија заеднички да ги решават недостатоците кои се јавуваат при изучувањето на програмата по предметите математика и македонски јазик. Учителите од пониските оделенија во основното образование воочиле некои проблеми со кои се сретнуваат учениците во јазичната и математичката писменост и се нафативле на стручен начин да работат на тој проблем. Ова е дел од проектот на УСАИД со читање до лидерство, кој го спроведува фондацијата Чекор по Чекор. Ова вмрежување на училиштата ќе им помогне да користат туѓи искуства при знаењето на механизми како да се решат овие проблеми. Училишта кои што вообичаено немаат можеби многу шанси да соработуваат, имаат сега прилика всушност да се покажат на како работеле, на што работеле и да разменуваат идеи и искуства. Во овој мрежен настан од Охрид се вклучени две училишта. Тоа е основното училиште Григор Прличев и основното училиште Свети Климент Охридски. Од Григор Прличев учествува 12 учителки, од Свети Климент Охридски 2. Од самиот почеток имахме многу добра соработка, односно првично вклучувањето во заедницата за учење на самите наставници е нешто што е на доброволна основа. Се со цел да се унапреди собствената пракса. Оно што наставниците го работат од септември па до сега е спроведувањето на развојни активности кои тие сами за себе си ги одредија. Денес презентацијата на проектот беше во училиштето Свети Климент Охридски, каде гости беа покрај наставничките од Григор Прличев и од основното училиште Гоце Делчев од Прилеп. Проектот завршува во 2017, но и после тоа ќе се применуваат искуствата стекнати за време на неговата реализација.